имаме наместен натпревар со влог, да речеме, од 500.000 евра, и ако квотата е 10 за полесно пресметување, значи имаме 5 милиона евра. А овде имаме уплата некој 1200, 1300, 1500 евра и добитната сума е 40.000 евра. Мене, да ти кажам, воопшто не ми оди паметот. Пак ќе кажам, не ги ослободува од вината. Разбирам. И воопшто не ме изненадува, ниту па ми е нешто чудно висината на сумата за која што некој ќе се продаде или некој ќе направи нешто што не треба. Ако информацијата, нема да споделувам ниту имиња, ниту презимиња, а може некој ќе се препознае, ако можеш да си заменеш од еден клуб што е икона и си се представувал дека ти е икона и си одиш од клубот и одиш во најголемиот конкурент и противник на твојот клуб за некоја си сума на пари, ништо не ме чуди. Па нели е професионалец тој? Па ништо не ме чуди. Нема, професионалец може да е. Па не знам, професионалец е дека преминал од едниот клуб во другиот клуб. Да, само не го ставија спортски директор, ама. Ма те молам, затоа не ме чуди ништо. Само се гнасам какви луѓе има во нашето општество. И после ќе вперуваат прсти во некои луѓе кои што немаат грам прашина на својот образ, пак нема да спомнувам имиња, а пак можете да се препознаат, и ќе фрлаат прашина, ќе вперуваат прсти, ќе спомнуваат семејства, фамилија и деца и ќе враќаат не знам што како што им одговара. Тоа не чини, тоа се Па не чини.